Adora Flatiron во срцето на Скопје и Adora Diamond Garden во Скопски Карпо Штафталиќе. Станови и деловни простори со иновативен стил и префинет дизајн. Природна светлина, свеж воздух, зеленило, дрво, камен и амбиентално осветлување. Светски квалитет на домување по македонски цени. Ова лето почнувајќи од 1150 евра со вклучено ДДВ и најповолни каматни стапки од само 2,9%. Adora Engineering, 14 години докажано најдобри. Да ги погледнеме настаните на денот. И Охрид го одбележа националниот празник Илинден. Успешно 37-мо издание на малиот пливачки маратон. Хотелско-угостителската понуда во Охрид приспособена за секој џеб. Представата Бар Ремарк на Националниот театар од Битола утре вечер пред фестивалската публика на Охридско лето. Русија преку жестоки борби го брани Алеп. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Гледајте не. Денеска во Охрид имавме претежно сончево време со максимална дневна температура до 29 степени Целзиусови и услови за краткотраен дожд во попладневните часови. Во среда на Пиренејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и во Централна и Југоисточна Европа, ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Во останатите предели од континентот ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици. Максималните температури во главните европски градови ќе се движат од 20 до 38 степени. На Балканскиот полуостров ќе биде претежно сончево и потопло со пораст на максималните температури. Локални врнежи од дожд се очекуваат во крајните источни предели. Максималните температури ќе се движат од 26 до 34 степени. Во Македонија во среда стабилизација на времето, ќе биде сончево, посвежо и ветровито. Ќе дува умерен засилен североисточен и северозападен ветар. Утринските температури од 10 до 21 степен, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 25 односно до 35 степени. Уве индексот ќе има вредност 8. Во Охрид во среда претежно сончево, ветровито и посвежо. Ќе дува умерен засилен североисточен ветар. Утринската температура до 16 степени, а максималната дневна ќе достигне до 28 степени. Уве индексот со вредност 8. Во наредните денови во Охрид сончево и топло со пораст на температурите. Утринските ќе се движат во интервал од 16 до 19 степени, а максималната дневна од 28 степени во четврток до 34 степени во недела. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Сакаш да се освежи, суташа рано свори, душвото те чека, време не губи. Ваша игра предстои, треба да сте спремни, суташа ран. На
flaša, vidi opušten, sunce, voda, uživaj. A sad da se osvežiš, sutra šaran, probaj ti, sutra šaran. Slobodno ti otvori, sutra šaran. O letno vreme, najdobro, lesno meze, se mi ti, sutra šaran otvori. Šajran. Vreme je za osvežuvanje. Otvori Suta Šajran. До напредок во работата со ХТЗ опремата од Напредок Комерц. Заштитете ги своите работници, но имајте и свој заштитен знак со препознатливи униформи и работни облеки за индустријата, медицината, земјоделството и гостителството. Нудиме и униформи за агенциите за обезбедување, маскирни униформи, обични поломајци и најново, гумирани униформи отпорни на вода и ветер. Брендирање со везење на вашиот заштитен знак со одличен квалитет. Напредок Комерц. Струмица. Вкус кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид го одбележа 2 август, денот на Републиката. Илинденското востание пред 113 години и првото заседание на АСНОМ пред 72 години се двата Илиндена кои представуваат историски темелник на македонската самобитност, непокор и слобода. Делегација од Обштина Охрид, Сојузот на борците на Охрид и Деберца, политичките партии, како и делегација од Охридската гимназија Свети Климент Охридски и Основното училиште Христо Узунов, денес во градскиот парк пред бистите на народните херои положија свежо свеќе. Денес се одбележува еден од најзначајните празници во Македонија и Илинден. 2 август датум со двојна символика, национален и православен празник. Илинден има посебно значење за историјата на македонскиот народ. На денешен ден, пред точно 113 години, започнало Илинденското востание во 1903 година, а во 1944 година е одржано првото заседание на АСНОМ. Овој значаен датум го одбележа и Обштина Охрид. О, најдолга година ти збиру на нашата мака, што ни го изнесе оружјето до секој горски срт. Чакалу и гаврану во предците што гракаш, пронајди ме и мене во твојот прекар сакан. Слобода или смрт. Интимното чувство на секој македонец денес е дека празнува, истакна председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска. Таа дополна дека денешниот празник недвосмислено представува симбол на постојаната борба на македонскиот народ за самостојност, самобитност и да се биде свој на своето. Ние денеска символично се собравме тука со тој чин на положување на свежо цвеќе, всушност да им одадеме почит на сите кои што директно или индиректно пред или за време на овие значајни настани ја положиле својата енергија, својата визија, своите идеали, некои од нив и своите животи за она што денес сите ние го имаме и го уживаме.
Конјановска смета дека за празникот Илинден потребна е добра организација која ќе ги извади луѓето масовно, не само во Охрид, туку на секаде во Македонија да бидат дел од чествувањето. Илинденската традиција е испреплетена со патриотски, фолклорни и религиски символи, што го прави Илинден еден од најважните празници во Македонија. А синоќа во очи на големиот национален празник 2 август, денот кога се удрија темелите на македонската државност, градоначалникот Никола Бакрачевски во Велгошти се поклона пред спомен обележјето на илинденците, пошто имаше и пригодно обраќање. Денес во предвечерието на најголемиот и најсветлиот македонски празник Илинден ми представува особена чест и пријатно задоволство да присуствувам во историското и слободарско Велгошти, местото каде што е формирана првата востаничка чета на Тморо во Охрид и Охридско. Тука, во манастирот Света Петка, поставени се темелите на востаничкото организирање во Охрид, а за тоа еден од сведителите на тој настан војводата Андреј Христов ке рече: «Во цела Македонија и Одринско има веќе силна подготовка за слобода. За таа цел и тука во нашава околија се создава, драги јунаци, во вашето лице првата Охридска чета. Ако вие навистина сте решиле да му служите на тој идеал, ви предлагаме овде да земете заклетва. На повикот за востание преку 2000 охриѓани, меѓу кои и 200 велгоштани, застанале под македонското црвено знамене кое пишувало „Смрт или слобода“. Идеалите на славните илинденци од 1903 година ке ги остварат многу години подоцна другите генерации македонски јунаци со победата во Втората светска војна, кога се удрени темелите на македонската држава. На 113 годишнината од првиот Илинден од 1903 и 72 годишнината од Асном, илинденската епопеја и денес е жива во Велгошти, а вие, драги велгоштени, сте најдобрите чувари на илинденските идеали за слобода и самостојна Македонија, рече градоначалникот Бакрачевски во своето обраќање пред присутните. Денот на Крушевската република во Велгошти традиционално се одбележува со поклонување и положување на цвеќе пред споменикот на илинденците, а е проследен со културно-уметничка програма. Заврши 37-то издание на Илинденскиот пливачки маратон. Андреј Стојановски е сениорски и севкупен победник, додека во женска конкуренција со најсјајното одличие се закити младата пливачка Стефани Тримчевска. Вистинско освежување на годинешниот маратон беше најмладиот учесник, кој најмлад во целата историја на одржување на овај спортски настан, Василий Топаловски. Василий се закити со медал и пехар. Македонското пливање го чека светла иднина. Повеќе од 50 млади пливачи и пливачки денес учествуваа на Илинденскиот пливачки маратон, кој се одржа по 37-ми пат. Андреј Стојановски од Скопскиот клуб Бета по четврти пат триумфираше на малиот маратон, а патеката од хотелот парк до градското пристаниште. Андреј ја мина за време од 32 минути 53 секунди и 51 стотинка. Неговиот клубски колега Тодоровски Мартин вели дека малиот пливачки маратон за него е искуство на кое секоја година со задоволство се навреќа. Ова ми е 10-та година како го пливам маратонов и ми е како едно искуство и само си го надоградувам. Минатата година бе втор, па здравје Боже следна година прв. Во женска конкуренција со најсјајното одличие се закити младата пливачка Стефани Тримчевска. Во конкуренција за пливачи и пливачки до 16 години победија Андреј Стојановски со време од 37 минути 36 секунди и 54 стотинки, односно Калина Захариева со време од 32 минути 8 секунди и 87 стотинки. Стојановски, кој првпат настапува на маратонот и покрај здравствените проблеми, успеа да триумфира во својата класа. Вели дека и покрај напорните тренинзи, маратонското пливање останува неговата голема љубов. За овој маратон ја се подготвувам веќе цела година и на тренинг веќе тренерот ми дава по тешки тренинзи, по долги дисциплини и да се можев да се спремам за маратон. Вистинско освежување на годинешното издание на малиот маратон беше учеството и резултатот кој го постигна најмладиот учесник на маратонот, кој е и најмлад во целата историја на одржување на овој спортски настан, Василий Топаловски. Василий се закити со медал и пехар, вели дека по овој успех подготвен е за нови предизвици.
Би сакал уште еден маратон да испривам вака со успех и да добијам нешто повеќе. На годинешното издание на малиот пливачки маратон учествуваа вкупно 52 пливачи во 4 категории. На целта кај градското пристаниште пристигнаа сите пријавени учесници на стартот. Туристичката сезона во Охрид ја достигна својата кулминација. И повторно, негативната пропаганда за висината на хотелско-угостителските услуги, најприсутна на социјалните мрежи, се заканува да нанесе штета на оваа туристичка сезона. Но едно е сигурно, во Охрид постојат хотелско-угостителски објекти со цени на услугите прилагодени за секој џеб. Веќе неколку години наназад, како да станува пракса, во екот на туристичката сезона на социјалните мрежи да бидат постирани фотографии на фискални сметки за тоа колку се високи цените на услугите во угостителските објекти во Охрид. Туристите и охриѓани со мислење дека Охрид нуди хотелско-угостителски услуги буквално за секој џеп. Сметате ли дека Охрид е скап град? А не. Дали сметате дека во екот на туристичката сезона угостителските објекти ги поскапуваат цените или има за секој понешто, за секој џеп? А во Македонија тоа е традиција и затоа луѓето одат во странство. Не, ефтиније. А во угостителските имаме објекти... многу пари за тоа. Не знам, сега два дена сум тука, не знам, ама мислам дека не е толку скап. Так, не е скап. Не дека туристички, скап е. Не, добар е. Антипропагандата за Охрид, особено во самиот врв на туристичката сезона, и не е некоја нова појава. Но таа и тоа како може да нанесе сериозна штета на туризмот, посебно во периодот од сезоната кој им носи најмногу пари на угостителите. Туристичката понуда во нашиот град, особено во делот на угостителските услуги, рака на срце на вистина е разновидна. Па вистина е дека можете во Охрид да пиете кафе и за 100, но и за 40, па дури и за 30 денари, во зависност од објектот кој ќе биде ваш избор да уживате во ова кофеинско задоволство. За гастрономската понуда, речи си да важи истото правило. Меѓутоа, за жал, делот гласините се на вистина точни, не се гласини, меѓутоа тоа се работи само за еден минимален број на објекти кои што ете условно да речам неоправдано ги зголемуваат цените, а инаку за од тоа не би сакал да се генерализира комплетната слика за нашиот град. И затоа сите ваши гледачи ги повикувам да се оградат од такво генерализирање на работите. Значи, се работи само за еден минимален дел од објекти кои што работат, условно да речеме, на своја рака со политиката на цени. Како и да е, станува збор за еден социјален феномен кој нема да згасне ниту во сезоните кои доаѓаат. Но во секој случај ќе треба и ние како домаќини да се научиме помалку и да реагираме и да работиме само на подобрување и избогатување на туристичката понуда, таа да биде уште поразновидна и достапна за секој потрошувач. А гостите, па и тие ќе научат да си ги пуштат нозете онолку колку им е черджето. Премиерно на Охридско лето бар Ремарк. Битолскиот народен театар утре вечер во предворието на црквата Света Софија ќе ја изведе својата најнова театарска представа бар Ремарк во режија на рускиот филмски и театарски актер Александар Баргман, изработена по текстот тројца другари од Ерих Марија Ремарк. Животната приказна за луѓето кои поминале низ стравот и ужасот на војната и нивната немог да се ослободат од сенките на минатото, ја пренесува Битолскиот народен театар преку премиерната изведба на поставката Бар Ремарк. Валентин Светозарев, директорот на Битолскиот театар, истакна дека задоволство му е што соработува со имиња на странски режисери, посебно со русинот Александар Баргман, кој според него не е само режисер, туку се што може да се работи во театар. Тоа е секогаш работа која треба да се испроба, нели? Едно е вие да разговарате на маса, а друго е да направите представа. За огромна среќа, во последниве години се појавија неколку наши театарски пријатели, режисери, кои и текако ги поклопија своите уметнички резонанси со резонансите на Битолскиот народен театар и направија представи кои мислам дека и ги одбележија овие последни 10 години како представи со исклучително висок театарски уметнички квалитет, меѓутоа и со една нова, малку поинаква естетика од тоа што дотогаш го правел театарот. Режисерот Баргман има добра соработка со Битолскиот театар.
Тој како актер има настапувано во повеќе представи на фестивалот Охридско лето со гостување на рускиот театар, но и како режисер на театарската представа Паника. Македонија и македонскиот театар благодарение на Тино, благодарение на театарот Вера Комесаржевская и Саша Морфов станаа дел од мојот живот. И секоја година се убедувам дека се повеќе има некакво братство меѓу нас. Не само човечка, туку и заедничка, уметничка соработка во која сите сме вклучени. Направивме неколку представи со Тино и оваа соработка е логичко продолжение на таа предходна. Баргман околу неговиот избор да го работи Ремарк истакна дека најмногу е виновна денешницата, односно војните и кризите, се чини како никогаш да не завршуваат. Катерина Аневска е дел од актерската екипа на премиерата Баремарк. Таа рече дека задоволство да се работи со Бергман и ветува добра представа. Јас го играм ликот на Патриција Холман. Таа е една жена, една душа, едно соединение на мало дете и возрастна жена. Жена која боледува од тешка болест, но и покрај тоа што боледува, што си го знае својот исход, таа буквално го наоѓа убавото во се. Актерот Огнен Драгиновски игра во комплицирана представа која обработува исто толку комплицирана тема. Ова е втора негова соработка со режисерот Баргман. Во оваа представа е најинтересното неговата, јас ќе кажам, неговата индикација, не е Роберт Локам, туку е Огнен Роберт Ремарк. неговото инсистирање да не излегуваме далеку од нас, да не правиме преголема дистанца од нас, но сепак да ги споиме со ликовите кои ги играме. Сите љубители на драмската уметност утре вечер во предворието на Црквата Света Софија во стандардниот термин 21 часот ќе имаат можност да го проследат премиерното издание на представата Бар Ремарк. Во денешното ТВМ Ретро ќе погледнеме прилог од 2011 година за Илинденската едриличарска регата. Ова регата, возобновена во 2004 година, а со петдеценијска традиција, зад себе го разубавуваше езерото со белите едра на разиграните едрилици. Овај Илинден не се беле едрилици на езерските води. Од вчера во водите на Охридското езеро започна 43-тото издание на традиционалната Илинденска едриличарска регата. Охрид најчесто го понесува епитетот град на културата, но Илинденската регата нуди одлична можност да му донесе уште еден епитет на градот – град на спортот. Покрај рекреативниот и надпреварувачкиот карактер, оваа регата представува и одлична можност за една поинаква промоција на Охрид пред туристите. Еве што мислат охриѓани, но и гостите за оваа традиционална регата. Многу убав настане, прекрасен настане. Долго време ја следам, така да е многу убав и за Охрид, и за децата, и за посетителите. Па тоа е многу добро. Тоа е не само за Охрид, за цела Македонија. Верувам дека имат и од другите држави овде што учествуваат, не? Тоа е многу добро. Јас на вистина го сакам едрењето, па на вистина е фантастично што постои оваа регата. Не знаев дека ја има. Инаку, дефинитивно би ме привлекла да дојдам овде. Ова е на вистина прекрасна иницијатива. И Охридското езеро е толку прекрасно што една Охридска регата и доликува нова убавина да биде традиција. Интересно и за туристите. Ќе се разонудуваат, ќе видат. Илинденската едриличарска регата започна вчера, а ќе трае до утре, 2 август Илинден, со што на граѓаните и на сите присутни туристи во градов ќе им понуди нешто плюс во ова изобилие од културни настани. Одличен начин да се разбие сивилото. Покрај бројните фестивали и културни настани летово, Илинденската едриличарска регата вистински ги разбранува езерото и градот. Од најмлади до најстари, спортисти и ентузијасти на најдобар можен начин го промовираат градот во очите на туристите. Илинденската едриличарска регата вчера ја започна 8 едриличарски клубови. По еден клуб беше пријавен од Ниш, Палиќ, Земун и Албанија, додека Охрид и Струга учествуваа со по 2 едриличарски клуба. Резултатите од регатата ќе бидат соопштени утре на ден Илинден, кога и официјално завршува годинешното издание на оваа регата.
И додека секоја наредна година активно се размислува во кој туристички правец да тргне Охрид, илинденската едриличарска регата срамежливо ни нуди одлично решение. Па зошто Охрид не би станал едриличарски рај кој би го посетувале туристи од целиот свет? Следуваат вестите од светот. Руските војни сили во Сирија спречиле обид на околу 5000 екстремисти да поведат офанзива југозападно од Алепо, при што се убиени повеќе од 800 екстремисти, соопшти началникот на главниот операциски оддел на генералштабот на руската војска Сергеј Руцкој. При борбите руските сили на бунтовниците им уништиле 14 тенкови, 10 други оклопни возила и 60 возила опремени со оружје. Руцкој изјави дека офанзивата ја започнала екстремистичката група Джабат ал-Нусра. Во меѓувреме пак сириската Обсерваторија за човекови права соопшти дека 12 лица се убиени во руски воздушен напад во северна Сирија, само неколку часа откако Москва објави дека еден од нејзините воени хеликоптери бил соборен во регионот и оти сите 5 лица во него загинале. Меѓу 12 убиени лица според организацијата имало и 2 деца. Извори на локалните бунтовници изјавија дека руски авиони извршиле дури 33 напади во регионот по соборувањето на хеликоптерот со 5 членови на екипаж кои загинаа. Како што јави BBC, хеликоптерот се враќал во својата база во Сирија од мисија за испорака на хуманитарна помош во Алепо. Околу 20-тина џамии и сали за молитва се затворени во Франција од декември 2015-та година до денес поради ширење исламски радикализам, а во тек е постапка за протерување на екстремистичките проповедници, изјави министерот за внатрешни работи Бернард Казнев. Нема место во Франција за оние кои во молитвените простори и џамии повикуваат и изразуваат омраза и не ги почитуваат одредените републикански начела, а особено мислам на еднаквоста на жените и мажите, изјави Казнев. Министерот рече дека има уште затворени џамии, имајќи ги предвид информациите со кои располагаме, потврди дека од 2012 година се издадени 80 барања за протерување на радикални свештеници. Во Франција има околу 2500 џамии и простори за молитви, од кои постојат сомневање дека дури 120 ја пропагираат фундаменталистичката салафистичка идеологија. Тихоокеанскиот тајфун Нида го погоди Хонг Конг и речиси го парализира животот во градот. Поради тајфунот беа откажани стотици летови, затворени се повеќе трговски објекти, државни институции, канцеларии како и берзата. Над 150 летови беа откажани вчера со наближувањето на тајфунот, а за денеска се предвидени само 325 летови. Ветровите со брзина од 158 км на час, придружени од поројни дождови, го погодија синоќа градот. Локалната обсерваторија прогласи 8 степен на опасност на скалата од 10 степени. За сега нема информации за евентуални жртви, но властите предупредија за опасност од поплави и свлечишта во некои региони поради поројните дождови. Тајфунот синоќа го погоди и континенталниот дел на Кина. Полицијата во Боливија заплени 7,5 тони кокаин наменет за продажба во Соединетите Американски држави и уапси тројца боливици. Дрогата е откриена во товарни камиони и запленета на граничен пункт на границата со Чиле. Кокаинот требало да биде префрлен во Хондурас, а оттаму во САД, изјави на пресконференција боливискиот министер за внатрешни работи Карлос Ромеро. Тој прецизира дека во Хондурас таа количина дрога би чинела над 160 милиони долари, а во Соединетите Американски држави на 350 милиони. Почитувани гледачи, овде е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.